во услови кај што направивме општ хаос во градежништво по однос на мораториум и укинување на одредени детални урбанистички планови, направи притисок да нема доволно локации на однос на тоа што има побарување за изградба. Со самиот тој фактор се зголемува и самата локација. Ако претходно се движеле во процент околу 25%, сега се случува да имаме и за 35% учество на локација при изградба на 1 метар квадратен. Сега сите тие фактори се услови кои што диктираат формирање на одредена цена. Трендот кој што следи или кај што има моментална цена на недвижност сега во моментот е вредност која што не може да биде под оваа вредност на чинење на метар квадратен. А зошто тоа следи? Зашто? Затоа што ние во постојан тренд имаме постојано покачување на градежни материјали. Имаме постојан тренд на зголемување на услуга во градежништво. Тие се основни параметри кои што укажуваат на тоа дека ако одредена недвижност која што била произведена во периодот од претходните 3 или 5 години и карикираме со одредена вредност била 1000 евра продажна, ако сега сето тоа е зголемено за 20 до 30%, е нормален тренд да постојано, ама сигурно има постојано покачување.